Денеска започнува дистрибуцијата на спортска опрема за постоечките спортски сали во средните и основните училишта, соопшти министерот за образование Никола Тодоров. Цената на опремата изнесува околу 23 милиони денари, а дистрибуцијата ќе се одвива во три фази. Денес, како дел од првата фаза на реализација на овој тендер, 10 средни училишта во Република Македонија ќе добијат опрема со која ќе можат правилно да се развиваат и ги реализираат часовите по спорт. Во Скопје опрема ќе добијат гимназиите Орце Николов, Никола Карев и Раде Јовчевски Корчагин. Во Велес со нова опрема за изведување на настава ќе се опремат средните училишта Кочо Рацин, Јовче Тесличков и Коле Неделковски, како и четирите средни училишта од Штип, Славчо Стојменски, Коле Нехтенин, Димитар Мирсачев и Јане Сандански. Втората фаза предвидува дистрибуција на опрема за спортски сали на 23 училишта и ќе започне да се реализира во периодот од 1 јануари 2011, а треба да заврши до 30 март 2011 година. А со третата фаза се опфатени останатите 16 училишта, каде што опремата ќе биде дистрибуирана во периодот од 1 април до 30 јуни 2011 година. Опрема ќе добијат и училиштата за деца со посебни потреби. Тодоров најави дека владата и понатаму ќе вложува во образованието, па така во следната година ќе бидат вложени 500 милиони денари. Покрај ова се работи и на обезбедување на средства за целосна реконструкција на училиштата. Паралелно со ова, повеќе од една година работиме на овозможување на обезбедување на сите потребни информации кои што ќе овозможат добивање на стабилен извор на финансирање за изградба, односно за реконструкција на сите училишта во Република Македонија, основни и средни. Мислам дека такво стабилно финансирање имаме и дека некаде од месец април овие средства ќе бидат оперативни и ќе го почнеме веројатно најголемиот проект во историјата на македонското образование за подобрување на инфраструктурата, кој што ќе биде некаде околу 105 милиони евра.